По 50 години улицата Тодор Коларов во центарот на Штип доби асфалт. Со ова започна уредувањето на малите и, како оцени градоначалникот Иван Јорданов, запоставени улици. 50 години оваа улица не е реконструирана, нема асфалтна маса, заборавена. Затоа одлучивме не само оваа улица, туку сите улици од градот кои што се заборавени, кои што никогаш досега не биле реконструирани, да ги опфатиме со планот и програмата за уредување на градожно земјиште. 1,2 милиони денари се одвоени практично за реконструкција на оваа улица, која што го поврзува делот на градот, односно Порта Пролет, со клиничката болница. Подготовките за асфалтирање на останатите улици привремено беше стопирано. Зошто? Затоа што земјените наноси имаат потреба од соодветна збиеност, за да истите соодветствуваат со критериумите за асфалтирање. Така да, веднаш штом ќе се создадат услови и на овие позиции, посочувајќи ја улицата Широк дол, кружниот тек Пролече, Кртеке паркот, ќе бидат изасфалтирани и истите ќе бидат ставени во употреба и во функција. Согласно агендата, утре ќе се асфалтира улицата Страшо Пинџур.